Основците од Основното училиште Свети Кирил и Методи во рамките на одбележувањето на патрониот празник се вклучија и во хуманитарната акција за собирање помош на настраданите од поплавите кои ги зафатија Србија и Босна и Херцеговина. Со поддршка од училишниот менаџерски тим и родителите на чело со учениците од ова училиште, пред три дена започнаа со собирањето на најнеопходните работи, каде што обезбедија големи количества на средства за хигиена, дезинфекциски средства, конзервирана храна, флаширана вода, облека и друго. Акцијата започна пред три дена, значи идејата беше дека да излеземе во пресрет на она што се случува околу нас, во рамки на активностите што ги подготвуваме за патрониот празник. Значи, ние се договоривме да направиме една хуманитарна акција за загрозените од поплавите во Србија, Босна и Херцеговина. За активноста започна со тоа што првично да определиме што би било да можеме да собереме како материјал, да можеме да им испратиме на нив и да им биде од корист. Значи, се договоривме да поставиме според она што ни го укажа Црвениот крст на Македонија. Значи, гледавме да биде тоа активност повеќе за собирање на средства, со што би купиле нешто што би одговарало според нормите на нив. Па така, значи, собравме повеќе хигиенски средства, собравме средства за лична хигиена, храна, така да сето она што според нивните укажувања ќе беше потребно, значи голема количина на пелени за бебиња имаме тука, влажни марамеци, хигиенски влошки, храна која што е конзервирана и трае малку подолго, исто така млеко тетрапак кое што е со подолг рок на траење и секако средства за дезинфекција кои што посебно ни беше укажано во овие, од вчерашниот ден и минатите, од проста причина што таму сега тоа им е најнеопходно. Значи, вкупната донација со она што како средства го собравме, некаде изнесува во висина од 46.000 денари и е за поздравување и голема благодарност до родителите, до наставниците кои што беа вклучени, целиот менаџерски тим во училиштето. Учениците беа највредни, тие некако многу емпатично настапија во целата ситуација, значи беа загрижени додека се собираше помошта, постојано беа на терен, даваа иницијативи околу тоа како и што треба да се прави, пишуваа пораки за другарчињата кои што се во поплавените подрачја и така да целата активност беше спроведена многу ефикасно, многу добро и на наше задоволство гледате колку многу работи имаме соберено. Од Општинската организација на Црвен крст од Кочани денеска пристигнаа во училиштето, каде што собраните средства од хуманитарната акција ги пратија во Централниот Црвен крст во Скопје, за да оттаму пристигнат во Србија и Босна и Херцеговина. Со оваа активност учениците од Основното училиште Свети Кирил и Методи ја покажаа својата хуманост на дело и помогнаа на оние на кои најмногу им е потребно.